Спремен оглас за распределба на 48 социјални станови во општина Добрштип. Барањата за добивање на социјален стан може да поднесат лица кои се државјани на Република Северна Македонија, кои се со постојано место на живеење во општина Добрштип и кои во своја сопственост немаат стан, куќа или друг имот. Корисници на социјални станови може да бидат следните категории на граѓани кои се стамбено необезбедени, и тоа е категорија на деца без родители или родителска грижа, односно лица над 18 години кои до својата 18-годишна возраст биле згрижени во институција, корисници на правото на ГМП, гарантирана минимална помош, лица погодени од елементарни природни непогоди без разлика на правниот статус на нивните постојни живеалишта, лица со попреченост и семејства со лица со попреченост, лица припадници на ромската заедница, социјално загрозени согласно стратегијата за ромите на Република Северна Македонија, како и самоохрани родители со малолетни деца. Огласот трае до 23 септември 2022 година. Потребната документација лицата ја поднесуваат до Центарот за социјална работа на Добриштип. Огласот може да го најдете на веб страницата на Министерството за транспорт и врски, како и на огласната табла на Центарот за социјална работа Добриштип. А за сите подетални информации околу условите и потребната документација, обратете се лично во Центарот за социјална работа Добриштип.